Целиот мој живот го посветив на книгата и пенкалото. И така се градев себе си. Во политиката влегов чесно и со искрени намери. Мојата имотна состојба од самиот почеток, кога влегов во политиката, до денеска е непроменета. А тој, седнат во скутот на неговиот гуру, со хациенда на Водно, направена додека е министер, за деталите зборуваше потпретседателот Николовски, со партнерски сделки со неговиот гуру, кој со чиновничка плата како премиер или градоначалник изгради империја од не се веќе десетици, би рекол стотици милиони евра. Тука логичко прашање е како од едно просечно семејство се стигнува до милиони какви што тие имаат и располагаат. Одговорот го знаете, а резултатот го плаќаме сите ние. И тој се вика разрушена држава, систем кој пропаѓа и кој сега мора да го градиме од неговите темели. Пред тачно 10 години, Мицика, ти носеше Касио со дигитрон. И ти има на слики, мислам. Интересно е што у тој период, одеднаш вака со интересни луѓе вака се запознаваш, па Мартин, па чекај, па у влада, па на втор оглас, оп, советник, па од таму Елем, па од Елем има едно малце со разузнавачки структури, малце соработка со нив, па бизнис, па ова, оп, оп, сега е секретар, трт, трт, претседател. Од соработник на служби до претседател на партија. Од дигитрон Касио до ИВЦ Шафхаузен на 60.000 евра. Има некои шпекулации дека имаш стан у Виена. Има шпекулации дека имаш хациенда во Хрватска. Како тоа? Со пенкало и со лист хартија? Уствари да. Само ги пишувал цифрите колкави се. На лист хартија со пенкалото пишуваш проценти. И тоа друго. Види, легитимно е ти да збориш, Заев има ова, Филипче она. Ево певе го. Опа! Да, ти можеш да ги критикуваш нив и да викаш да имате јахта, имате ова, имате она. А ти шо имаш? И од каде? Ти не можеш на, му рекло магарето на зајакот, имаш големи уши. Еј, овој, ама знаете, овој има она. Добро, он има. Држте лопова. Ти како имаш? Прашањето у моментов. А он ако има, имате вие истражни органи, имате обвинители, суди, полиции, финансова полиција, финансово разузнавање, све имате. Ако е ова кој што викаш ти, ама они имаат ова, криминално е, добро. Обвинителе на истрага направите и соберете ги. Зошто не ги собирате ако е така како што викаш? Па тоа е. Прашањето е ти од каде?